И оваа година креди Симоин посака топло добре дојде на првачињата на првиот училишен ден. Втора година поред се спроведува кампањата под име «Секогаш биди броеден», преку која компанијата подари 750 училишни прибори во 20 основни училишта. Финтек компанијата Кредисимо, која постојано применува обштествено одговорни практики, неодамна формираше посветена платформа «Активирај се навреме», под чија капа и оваа година ја реализираше кампањата «Секогаш биди броеден», посветена токму на првачињата. Кампањата «Секогаш биди броеден» продолжува со истата цел, да ги израдува и мотивира малите првачиња, но оваа година со уште поголем број, односно сега Кредисимо подари 750 училишни прибори во 20 основни училишта, лоцирани во Битола, Охрид и Тетово. Навистина сме многу среќни што повторно ја реализираме оваа активност, особено во овој период кога сите се соочуваме со големи поскапувања. На овој начин, покрај тоа што ќе ги израдуваме најмалите, учениците ќе имаат и можност за поефикасно изведување на наставата, но и финансиски ќе им помогнеме на нивните семејства во период кога навистина имаат потреба од тоа. Оваа кампања за нас е од големо значење, бидејќи сме свесни дека клучот за подобра иднина е токму во рацете на најмладите генерации, бидејќи вложувањето во образованието, како еден од најважните столбови во општеството, е од огромно значење. Оваа година донацијата е обезбедена во рамките на платформата «Активирај се навреме», која ја формиравме неодамна и која има за цел да реализира обштествено одговорни кампањи од социјален, хуманитарен и еколошки карактер. Компанијата Кредисимо преку платформата «Активирај се навреме» реализираше уште еден голем хуманитарно-еколошки проект «Секое капаче е вредно», во кој сите граѓани на Битола може да се приклучат со цел да се соберат што е можно повеќе пластични капачиња. Пред неколку месеци во центарот на градот беше поставена метална конструкција за собирање на пластични капачиња. Собраните капачиња ќе бидат превземени за рециклирање, преку што директно се помага на подобрување на животната средина, но и во хуманитарни цели, бидејќи средствата кои ќе се обезбедат преку откупот на капачиња, заедно со финансиската поддршка од главниот покровител Кредисимо, ќе бидат наменети за реновирање на голем број детски здравствени одделенија во целата држава.